старо 93.000. Шефот на државата Стево Пендаровски тврди дека не го видел договорот со Бехтел и НК за изградбата на коридорите 8 и 10Д. Вели дека ја очекува дебатата во собранието за договорот, па потоа ќе го побарал да го види. Не сум го видел, знаете дека е направена само како да ја наречам делумна декласификација за пратениците кои имаат безбедносен сертификат. Значи јас го немам видено во изворна форма. Прво сакам да ја видам парламентарната расправа, ова што ќе биде на комисијата, и да видиме кои прашања ќе произлезат од таа дебата, иако мојот став го знаете, реков и сакам да ги видам дефинитивните верзии на сите тие 8 закони, мислам дека се во парламентарна процедура, и на крајот се разбира и уставот тоа го бара од мене, ќе се произнесам за секој од нив. Доколку се усвои законот за 60 часовна работна недела, најави дека нема да го потпише указот за измена на законот за работни односи. Не, ако остане во таа варијанта, не, затоа што веќе постои одлуката, право да се нарекува рес јудиката, Уставниот суд минатата година ја прогласи за неуставна таа одредба во еден друг закон. Значи не можеме да ги повторуваме грешките. И да го потпишам, а нема да го потпишам ако е таква одредбата, јасно е дека Уставниот суд, следејќи ја својата претходна одлука, повторно ќе ја прогласи за неуставна. Од ВМРО-ДПМН и денеска со критики за договорот, обвинуваат дека доколку биде потребна арбитража се исклучува македонското законодавство, а ќе се применуваат закони на Англија и Велс. Владата при исклучување на најголемиот договор со најголем финансиски товар врз буџетот во услови на криза и инфлација, во услови на економски колапс, потпишува договор со кој што го суспендира македонското право. Се работи за договор сокриен од очи на јавноста, базиран врз клаузули на непостоечки закони во Македонија, како на пример 60 часа работна недела, кршење на закони за урбанизам, градење без дозвола, градење врз археолошки локалитети и многу други ставки. Опозицијската ВМРО-ДПМН бара да им се достави договорот на увид од најмалку 10 дена, а дури потоа да има дебата во Собраницка комисија која би била затворена за јавност. Од власта постојано повторуваат дека опозицијата со обвинувањата само шири лаги и манипулации, а измените на законот за 60 часовна работна недела е за да се уреди прековремената работа, со што изградбата на коридорите би била побрза и поевтина.